Здраво, другарчиња! Јас сум воспитувачка Весна од градинката во Свети Николе. Многу сум среќна што еве најпосле имаме начин да се дружиме, учиме и играме заедно. Да, понекогаш сме среќни, насмеани, но некогаш се случува да бидеме и лути или нерасположени. Еве токму сега јас ќе ви ја раскажам приказната за доброто и лошото змејче, а вие сами ќе одлучите кое змејче сакате да го разбудите во вас. Ајде сега да се смириме и да го подготвиме мозочето за учење. Мозоче, разбуди се и види. Овие ушиња се две и со нив многу добро слушаме. Овие очиња се две, тие гледаат многу добро и сакаат да видат се. Овие вегички се две и тие се покриват над нашите очиња. Ова е твоето усте од кој излегуваат најубавите зборчиња. А ова е твоето носе, со кое дишеме и ги уживаме најубавите мириси. Ајде сега, дечиња, да вдишеме и издишеме 3 пати. Полека вдишуваме, а потоа полека испуштаме, односно издишуваме. Токму во тие отворчиња на твоето носе живеат две змејчиња, две братчиња. Во едното отворче живее змејчето кое е среќно, се смее, се радува и се весели. А во другото отворче веднаш до него живее едно друго змејче, но тоа не е добро змејче. Тоа е лутото змејче. Овие две змејчиња живеат еден до друг цел живот и од секогаш се борат кој да победи. Дали доброто змејче со своите насмевки, со своите веселби или лутото змејче со своето викање и карање. Понекогаш победува доброто змејче. И тогаш ние сме среќни, радосни, весели, ги слушаме мама и тато, убаво си играме со другарчињата. Но понекогаш победува и лошото змејче. Тогаш сме и ние лоши, се караме, се лутиме, не знаеме убаво да си играме со другарчињата. Затоа овие две наши змејчиња се борат секој ден за тоа кој да биде победникот. Ние сме тие што треба да му помогнеме на она змејче кое што сакаме да победи. Ајде вие размислете сега, кое змејче сакате да победи? Доброто или лошото, односно лутото? Ако сакате да победи доброто змејче, тогаш така треба и вие да правите. Да се смеете, да бидете весели, да уживате во играта со другарчињата, да ги слушате мама и тато, а и вашите учителки кога сте во градинка. Во продолжение, дечиња, јас би сакала заедно со вашите родители да изработите едно змејче од картон. За да го изработиме змејчето, ни треба зелен лист хартија, разнобојна хартија исечкана на ситно, ножички, лепак, картонска ролна и други украси. Постапката е следна. Картонската ролна ја залепуваме со зелениот лист хартија, разнобојните хартиички ги лепиме внатре, украсуваме, му правиме очи и слободно дуваме. Тогаш можете да си замислите дали е тоа доброто или е лошото змејче. Многу ви благодарам за вниманието. Се гледаме наскоро.